U dobroj nameri došli smo vamo, kako zakon je tu, znači i planirali smo već da počnemo da rabotimo vo 2011. Ali naišli smo na prečki, nemamo ušte certifikat za sigurnost del B, sva ostala dokumentacija tu je. Planirali smo produkte Gejus, znači od Solun i normalno Pirej prema sever i nije za odmet u železnički prevoz i Kosovo kao potencijalni pazar. Da može da se случи најавените количини на стока преку солунските пристаништа, кои што се планираат од страна на кинеските инвеститори да се увезуваат во Европа, многу лесно може да се случи да заобиколат Македонија и да завршат во Европската унија преку пругите преку Бугарија, Романија и Унгарија. Во тој случај ќе дојде до уште поголемо намалување на обимите на превоз преку Македонија. Од Солунското пристаниште во овој момент околу 50% од стоката се превезува преку пругите во Македонија, останатите 50% бегаат преку пругите во Бугарија. Поради тенденцијата на зголемување на обемот, значи реално постои опасност доколку македонскиот дел од коридорот 10 не се направи поконкурентен, да се изгуби и она што сега се вози. Ние слушнавме од Чешка, од Локотранс и од Словенската железница дека тие планираат да поболшат таа мобилна инфраструктура на железница и на тој начин да ги привлечат поголем број на клиенти. Кај нас се поставува исто така прашање едно стратешко, а тоа е дека во моментот кога се најавени влегување на странски оператори во грчката железница, во моментот кога Солунска лука е во некои преговори за приватизација во однос на кинески инвеститори, сега е многу важно да знаеме што е па наша стратегија. Дали сакаме да коридор 10 биде во оптимално искористување или цениме дека откако ќе станеме членка на Европска унија ќе придеме кон тоа прашање. Ова опасност е присутна што се однесува и до патниот сообраќај. Значи кај нашиот сосед Јужен исто така за да се избегнат патниот коридор 10 се направени модерни пристаништа во Игуменица и Патра, во Патра за јужниот дел на Република Грција, во Игуменица за северниот дел, каде што со модерни ро-ро бродови е постигнат еден морски мост и патните транспорти во Република Македонија на овој начин се изгубени. Оние од таму се качуваат како Грција појдовна, да кажем, или Турција појдовна дестинација, се качуваат на море, на брод, излегуваат во една земја, Италија, членка на Европска заедница, без никакви царински формалности, царински процедури, прегледи, контроли, го продолжуваат својот патот во Европа.